Јас успеав да станам првенец на генерација, а еве кои млади истражувачи добија поддршка од фондот. Пловниот чистко активно ќе го собира отпадот од површината на водните басени и ќе овозможи намалување на отпадот и заштита на животната средина. Simon t'i pengojë ndryshimet klimatike globale me ndërhyrje lokale. Qëllimi ynë është që të ndalojmë shkatërrimin e planetit tonë. Нашиот предизвик гласи како од воздух да се добие кондензирана вода со помош на сончева енергија и соларни панели. Нашата цел е органскиот отпад да го претвориме во органско ѓубриво, до помалку отпад со компостирање. Како отпадот може да го претвориме во ресурс? Произведуваме органско ѓубриво, компост, биоразграден отпад за примена на експerimentalen ресурс. Përmes kontrollimit të parametrave fiziko-kimike të ujërave deri te mirëqenia e shtazëve. Ky është qëllimi ynë. Нашиот тим ќе истражува каков е ефектот на киселиот дожд врз растот на растенијата. Ќе креираме специјална машина за селектирање на отпад. Ќе учиме да селектираме, рециклираме, но и чоколираме со добра музика. Со креативни решенија и детските умни глави, сакаме да ја подигнеме свеста за значењето на колективното здравје. Со експериментален метод ќе оживееме реликт и жив фосил од растението рамонта, ендемичен вид во Велес. Заштита на загрозените и ендемични видови растенија е нашата цел. Ќе креираме паметна врата што штеди електрична енергија. Истражуваме водните системи и присуството на микроорганизми, за да испитаме како тие влијаат на подобрување на нашата животна средина. Напредна биологија за нашата екологија. Соларен прочистувач на воздух за почист воздух во нашите училници. Нашето здравје пред сѐ. Со сензорни игри ќе работиме на развој на сетилата, особено кај децата со аутизам. Нашиот тим ќе изработи прототип на уред за прочистување на воздухот во училници. И врз таа основа ќе изработиме дополнителни 10 прочистувачи, а ќе работиме и на надградба за дезинфекција. Црвената светлина овозможува најдобар раст на тревата, затоа што оваа боја има најголема бранова должина. Ја истражуваме поврзаноста меѓу бојата на светлината и растот на растенијата. Ние ќе докажеме дека може да се добие биопластика од компирот строп. Трагаме по алтернативни извори на енергија. Ќе докажеме дека со чекорење може да се продуцира електрична енергија, и тоа на специјална патека изработена со пиезоелектрични кристали. Дали може органскиот отпад да се искористи за изработка на средства за чистење кои не се штетни? Не го фрлај твојот отпад. Старите шишиња ќе ги рециклираме и ќе ја подобриме почвата. Придонесуваме за почиста животна средина. Правилно ќе ги искористиме природните ресурси за електрични напојувања без да предизвикаме аерозагадување. Не за студените раце во текот на зимскиот период. Ќе создадеме пријатно чувство на сите оние кои што спортуваат и работат во текот на зимата. Спортувањето е добро за здравјето, но важна е и безбедноста. Нашиот електричен јелек ќе ги заштити велосипедистите, планинарите и сите други рекреативци. Исчезнатите лица се голема траума за сите семејства. Звучната капа ќе помогне да ги заштитиме пред сѐ децата, болните, старите лица и нашите миленичиња. Се грижиме за животната средина и растенијата и затоа ги одредуваме без хемиски средства и вештачки ѓубриња. Во овој проект од училиштето „Коле Неделковски“ со замисла интересна, нашата цел е едноставна и лесна. Соларниот сончоглед сончевите зраци ги следи, за тој енергија да обезбеди. Молните веќе не не плашат и помага да пиеме дистилирана питка вода. Ќе споделиме нови знаења и вештини до унапреден образовен процес за сите ученици. Нашиот предизвик беше учење со задоволство. Го најдовме клучот. И лицата со посебни потреби имаат право на непречено движење. Нашата креативност ќе помогне да бидеме сите еднакви. Зголемиме зеленилото и ќе го намалиме загадувањето на воздухот. Сакаме почист воздух за сите. Ние ја упатуваме пораката со паметна употреба на сончевата енергија, паметно ќе го подобриме сушењето на билките. Воздухот е бесценен за нашето здравје, мовата е пријател на нашите училишта. Меѓусебно ги споделуваме знаењата и вештините за подобра иднина на сите генерации. Ја штитиме почвата и се грижиме за екосистемот. Од билките правиме добри градинарски соседи. Побрзо печатиме, побрзо рециклираме. Со 3D ќе ги испечатиме нашите идеи. Ги спојуваме сонцето и растенијата, за да ѝ помогнеме на екологијата. Нашиот креативен тим има нов начин за free energy лампи со кои ќе осветлиме повеќе домови.